Уште еден разговор ова денешно издание на утринската програма. Наши редовни гости, наши големи пријатели, говориме за отворениот повик за аплицирање организиран од Мировниот корпус. Деталите кои што треба да ги дознаете, ова утро ги дознаваме од нашите гости. Добро утро и добри дојде. Пред се велам за Надица Георгиева, програм менеджер, заедно со нас во студиото 3 на Македонската телевизија и Кетлин Рампи, волонтерка во Мировниот корпус, односно во Основното училиште Јоаким Крчовски во Волково, и заедно со нас е и Гордана Несторовска, соработник на Кетлин и психолог во училиштето. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Благодарам што одговоривте пред се на нашата покана, да ги информираме сите оние доколку што треба да стигнат овие информации. Ова утро кажав дека говориме за отворениот повик за аплицирање, меѓутоа ќе почнеме со целите и мисијата на Мировниот корпус во Македонија и кои се програми се спроведуваат. Така. Мировен корпус е американска владина организација. Таа организација постои и функционира во Македонија веќе повеќе од 20 години. Целите на оваа организација е да возможи луѓе од Америка да дојдат да работат и да живеат во Македонија, да возможат вештини и знаења и да ги разменат тие искуства на работа со организациите, училиштата и општините во Македонија. Исто така, нашите волонтери се тука во период од 2 години и работат под 3 програми. Првата програма, која што и најстара програма, е работа на унапредување ставата по англиски јазик во основните училишта, основните и средните училишта низ целава земја. Втората програма се однесува на развој на заедниците. Во таа програма соработуваме со општини и невладени организации. Во рамките на оваа програма волонтерите соработуваат со нивните колеги на развивање проекти и активности во заедницата за нели различни групи. И последната програма се однесува, кој што е најнова, да речам, најактуелна во моментов, е програмата кој што работи со деца со посебни потреби. Лица со посебни потреби, и тука работиме со дневни центри, со невладени организации, сите други нели институции кои што работат на ова прашање. Така, е сега, секој период од, во овој период од годината, Мировниот корпус во Македонија има отворен повик за волонтери. Деталите околу сето тоа? Значи, и оваа година, како и сите други години, во овој период имаме отворен повик до сите училишта, невладени организации, општини, дневни центри да аплицираат за волонтер. Повикот во овој момент е отворен затоа што се припремаме за новата група која што пристигнува во септември. Тоа е 24-та група во Македонија. Значи, организациите ги покануваме да аплицираат, да достават апликацијата до Мировен корпус, а потоа ние ќе дојдеме, ќе ги посетиме, ќе разговараме за нивните потреби да имаат волонтер и да нели соработуваат 2 години со некој во нивната тема на работа, да соработуваат и да помагаат. Так. Сега ќе вклучиме и Кетлин во разговорот, за која што знам дека одлично говори македонски и многу добро ме разбира. Што зборувам, Кетлин, како реши да бидеш волонтер и какво искуство е сето ова за тебе? Јас сакав да запознавам нови култури и нови јазици и нови луѓе, и тоа е многу интересно за мене, бидејќи јас сакам да научам нови работи, а тука секој ден јас учам нешто ново и тоа. Да, ми исто сме каде што може дефинитивно секој ден да се учи по нешто ново. Колку време си точно во Македонија и лесно ли беше да се прилагодиш на животот тука? Веќе сум тука 1,5 година и јас немав проблем. Многу сакам храната, многу сакам природа, нема проблем за мене. Ја сакам и ние многу храна, и да набрзам на тоа. Саше, графче. Гордана, вие сте соработник на Кетлин. Морам да прашам, какви се искуствата кои ги имате досега со волонтерите? Ние имаме веќе година и пол искуство со Кетлин како волонтер за работа со деца со посебни потреби. Веќе неколку месеци имаме и волонтер во подрачното училиште во Никиштани за подршка на наставата по англиски јазик. Искуствата се навистина позитивни и имаме премногу корисна соработка и помош од Кетлин. Во почетокот Кетлин работеше првенствено со децата со посебни потреби како индивидуална помош и работа еден на еден.
но подоцна започна и други активности, како што е подршка на наставата на англиски јазик, подршка на едукацијата на наставниците во реализација на семинари и различни типови едукација. И исто така сега прави и подршка на клубовите по англиски јазик, каде што заедно со наставниците ги запознава децата со јазикот, културата, традицијата која што имаат во Америка и американскиот народ. Нарица, каде се сместуваат волонтерите по нивното пристигнување во Македонија? Нашата програма е доста уникатна, затоа што ние возможуваме една директна комуникација на американските народ, американскиот народ кој што доаѓа во Македонија, нашиот народ овдека. Волонтерите се сместени во семејства, живеат скоро во период од 2 години заедно со семејствата. Значи, покрај тоа што организациите аплицираат во овој период за волонтер и семејствата може да се пријават кај нас за да имаат волонтер во својот дом. Целта е волонтерите да се интегрираат што е можно подобро во Македонија, да го научат јазикот кој што се говори во тоа место каде што живеат, да запознаат што е можно повеќе луѓе, пријатели на семејството, да се чувствуваат како дома. Тоа се тоа возможува, нели, градење на многу пријателства помеѓу американскиот народ и народот во Македонија, овозможува, нели, размена од различни типови културолошки искуства, учат рецепти едни од други, учат за обичаите, животот, празниците ги празнуваат заедно и стварно тоа прави нашата програма уникатна, различна од другите програми и навистина посебно искуство за луѓето, нешто повеќе, нели, да се добие покрај, нели, само работа. Кога сме веќе кај семејството, Кетлин, ти се допаѓа животот во едно македонско семејство? Да, ми се допаѓа моето семејство. Тие се многу фини луѓе. Јас живеам со баба и дедо. И ние пиеме кафе и правиме мувер. И да, се многу фини луѓе. Да, со кафе се почнува дефинитивно денот кај нас. Нарица, какви се искуствата на семејствата домаќини со волонтерите? Ако не се лажам, јас мислам дека во некој од минатите пати кога бивме тука имавме гости и семејства кои што беа домаќини, од она што го видов и слушнав, можам само да кажам дека се навистина задоволни. Да, да. Искуствата се навистина прекрасни. Некогаш луѓето се малку воздржани на почетокот, не се сигурни како ќе биде ова искуство, нели, да примат странец во својот дом, меѓутоа многу брзо се развиваат тие, нели, тие непознаници, луѓето се запознаваат, се здружуваат, се спријателуваат. Имаме волонтери кои што и фамилијата потоа доаѓа да ги посети овдека, па така се поврзуваат многу повеќе и искуствата се позитивни затоа што станува збор за, нели, луѓето еден на еден разменуваат искуства. Има тие пријателства остануваат после и со години. Јас знам волонтери кои што се враќаат потоа повторно си го посетат семејството, да ги донесат нивните деца тука, да видат каде живееле. Има, нели, наши луѓе кои што тишат да ги посетат таму, така да постои многу јака врска. Многу пати волонтерите велат дека ова вториот нивни дом, затоа што, нели, живееле одредено време во Америка, меѓутоа кога ќе дојдат тука го откриваат повторно своето семејство и тоа претставува многу многу голем успех за нас како организација, исто така кога ќе видиме тоа дека се случува. Е да, такви сме, не сакат секаде. Да. Гордана, морам да прашам, кои се придобивките, кој е бенефитот од сето од волонтирањето? Од тоа што вие ги имате волонтерите, кај да, па пред се унапредување на инклузивниот процес во училиштето, но и унапредување на соработката помеѓу сите вработени во училиштето со волонтерот донесе до нови знаења, нови начини на работа, нови методи и техники. Исто така во училиштето имаме асистенти кои што беа во контакт со Кетлин и ги усовршија своите професионални компетенции за работа со децата со посебни потреби. Но исто така би сакала да истакнам дека еве веќе работиме и на унапредување на соработката и со општината, така да навистина ги охрабрувам сите училишта кои што имаат намера да аплицираат, да бидат подготвени на нови идеи, нови размени на искуства, но и нов пријателски контакт со волонтерите кои што навистина се дојдени да помогнат и целото свое знаење и искуство да го стават во служба на подршка на нашиот инклузивен процес и образованието во Македонија. Так, јас имам уште 2 прашања и толку минути имаме до крајот на овој разговор. Кетлин, како успеа да го научиш македонскиот јазик? Лесен е, нели? За мене не.
А на почекото волонтерите ние учевме во група, во класа, часови, извини, во група и ние го вежбавме со македонско семејство и полека-полека научам и научивме. Ама сега јас вежбам со децата во училиште и со Гордана понекогаш и да, така. Јас имам една идеја, ако ни дојдеш во телевизија, мислам дека за многу брзо време ќе совладаш да. Се тоа што може би мислиш дека ти недостига кога станува збор за нашиот јазик. Надеса, на крајот овој разговор уште еднаш да се подсетиме така, да. За сите за кое е отворен овој повик подошно. Така, повикот е отворен до сите училишта, основни и средни, до невладени организации и општини. Исто така дневни центри и училишта за лица со посебни потреби да аплицираат за волонтер од мировен корпус. Повикот е отворен до 15 април. Во тој период ние сме на располагање за било какви прашања во однос на овој повик, деталите околу него, изнаоѓање на семејства во заедницата кои што исто така аплицираат заедно со нив. И тука сме нели да помогнеме во целиот тој процес да успеат да достават апликација за волонтер за оваа година. Така. Секогаш се радуваме кога ни доаѓате, кога имаме гости од мировен корпус. Кажав јас, ва наши големи пријатели сте, ви благодарам многу за одвоеното време и за разговорот. Ќе закажеме повторна средба.